Нов паркинг простор со капацитет за 55 возила денеска започна да се гради во штипската населба 8 Ноември. Нешто повеќе од 2 милиони денари се одвоени за уредување на паркинг површината која што денес ја презентираме. Согласно деталниот урбанистички план, предвидува паркирање на некаде околу 50-тина возила. Како потреба од жителите од станбените згради беше нотирано и се започнати активности за да се изгради овој нов паркинг. Во рамките на овој проект е предвидено да се направи и пристапна улица, преку која што ќе има достапност на возилата до новиот паркинг простор. Истиот целосно ќе биде осветлен со нови канделабри, ќе има дополнителна поврзаност со скалници на околните станбени згради со истиот паркинг. Освен ова, следуваат и други градежни потфати во оваа населба. Не само уредувањето на паркинг површината, актуелно во населбата 8 Ноември ќе биде и продолжување со уредување на влезовите на станбените згради, оние кои што се останати неуредени, и верувам дека 2025 година ќе бидат опфатени сите станбени згради и сите влезови во рамки на населба 8 Ноември.